од Радио МОВ и модератор на валидно издание на конференцијата Engage за друштвен активизам. Во организација на Радио МОВ и Младински образован форум во соработка со АКТО фестивалот и факултетот за работи што не се учат. Ова е пета година на конференцијата Engage и темата на валидно издание се граѓански иницијативи и движења. Подржувачи на настанот се National Endowment of Democracy, проектот Нуси за граѓанско општество и фондацијата Отворено општество Македонија. Низ годините свој говори на Engage имале повеќе домашни и странски активисти, креатори на онлайн граѓански иницијативи, дизајнери и IT експерти кои со посетителите на настанот ги споделиле своите знаења, искуства и начини на кои луѓето можат активно да се вклучат во својата средина. Првиот Engage годинава се одржа во април во Кинокултура во Скопје. Ова е вториот во 2016-та, ке следи во текот на овој месец кон крајот на август и третото издание на Engage, Engage Youth, намена за средношколци, кој ке се одржи на Пониква Кочање. Сите информации за Engage можете да ги најдете на сајтот engage.mk и говорници денеска на ова летно издание на Engage во Битола ќе бидат Емилијано Кампањола од Театро Вале Окупадо, Ксенија Радовановик од иницијативата Не давимо Београд, Христос Гиованополус од Директ Демокраси Нао, Драгана Вилковска од иницијативата Охрид СОС, Јерни Кастелик, Товарна Рок Лјубљана, Георги Пулевски од Контракадар и Иван Чулаковски од, како представник на битолското движење. Чисто за форматот да ви обяснам, говорниците ќе ни дадат говори од 15 минути, а потоа ќе можете да се вклучите и вие во наредните 5 минути со своји прашања кои ви интересира да ги прашате говорниците во однос на темата која ќе зборуваат денес. Ќе ве замолам за време на говорите да ги изгасите вашите телефони и доколку сакате да споделувате на социјалните мрежи, хаштагот на ова нови настане EngageMK. Доколку ме замолија од организација да ве прашам, доколку не сте добиле ваков стикер со печат на него, да ги побарате луѓето кои имаат ваков неймтек, еве кај Ана Марија ќе се обратите, и со истото можете си подигнете пијачка од шанкот на Меза Бар Јагода. Да не должам многу со вакви техникали, би сакал да ви се извинам од името на организацијата за доцнењето на настанот. Ќе почнеме на Engage на АКТО, ќе го започнеме со една локална иницијатива, за која верувам дека сте добро запознаени поради протестите кои се случија токму тука во Битола. Оставка за веќе аболицирање од Владимир Талевски, повлекување на аболиција со која се амнестираат сите политичари, оставка на председателот Ѓорги Иванов и поддршка за работата на СЕО, беа барањата врз кои се основа битолското движење. На тема самоорганизирање против партискиот елитизам, денеска ќе зборува Иван Чулаковски, представник на иницијативата Битолско движење. Здраво. Здраво на сите, Иван Чулаковски од Битола, иначе активист од Битолско движење. Би сакал накратко како се формира на некој начин Битолско движење и што се правевме во Битола за овој период, да кажам додека беа протестите, шарената револуција и све што се случуваше овој период во Македонија. Значи ова што ја гледате позади мене е слика од почетокот, значи од првите неколку дена додека беа протестите. Малце протестите беа и насилни, постоеше и некој туркање со полицијата и такви работи. Ке зборам битолски, извинете ме за речникот, пошто сепак е битолско движење. Ова е од првите денови, значи, кај што беа протестите малце понасилни, значи, имаше некој туркање со полицијата, се обидувавме да влеземе во општината, значи, постоеше некоја самоорганизираност, значи, не постоеше лидер на овие протести или нешто друго. Луѓето сами излегуваа на улица и протестираа против срамната полиција на председателот Иванов. После неколку дена, да речем, оваа енергија почна да спласнува. Почна да се намалува бројот на луѓето, почна да се појавуваат одредени лидери на тие протести за кои што никој не знаевме кои се и кои ги пратил, значи никој сакаше да превземе контролата на сето тоа што се случува. Се обидовме на повеќе начини, значи преку некакви граѓански пленуми да разговараме со луѓето, да се договориме на кој начин би делувале понатаму, бидејќи ви кажав енергијата од обичните протести веќе се истрпи, значи тоа претставуваше една прошетка.
на некој начин од Магнолија до општина и тука завршуваше све. Значи веќе немаше никаква ни. Ова се дел од работите за време на протестите. Во еден момент одредена група на битолчани со малце поинакви сваќања да речам, кога сфатихме дека веќе и протестите во кои што ние присуствуваме се на некој начин диригирани и возени од некоја опозициска партија, со тоа што еве ќе ви кажам еден пример, на еден од протестите еден дел од сегашното битолско движење носевме некој транспарент на кој што стоеше социјална правда. Бевме приморани да го отстраниме транспарентот затоа што еден член на опозициска партија ни нареди дека мора нивниот транспарент да е во прва борбена линија. Нас не ни беше јасно како може на таков процес, на таков протест за демократија, некој да ни наредува, уствари против тоа што се бориме, што сакаме да го искажиме на тој протест, некој повторно ни го наметнува. Со таа цел, одредена група, од кои дел од Сдруженијето за нас се работи од Битола, припадници и членови на Левицата, активисти од Солидарност, дури и анархисти, значи на некој начин, спонтано се собравме и организиравме така една неформална иницијатива, битолско движење, со кое што сакавме да делуваме на некој различен начин, да не е она класичното, пошто веќе се изгуби нели таа енергија. Све што организиравме, да речам, све беше по пат на гласање. Ова сега што оди во позадина е една герила акција која што беше во библиотеката во Битола. Ова е моментот на доделување на докторатот на министерката за внатрешни работи Јанкуловска. За жал, поради технички проблеми видео немаме, значи, од таа герила акција. Ова е уште една герила акција на фестивалот за монодрама во Битола, кај што беше присутен градоначалникот Владимир Талевски, кај што го чекавме секој момент да излези, меѓутоа го известија дека има активисти пред вратата што го чекат, па мораше да се крие за да избега, значи. Ова е на еден наш активист, Лепенка Нујапа, затворена од народот. Ова е таа легендарна Владимирка, значи ова е една пара која што еден дечко од битолското движење го спреми дизајнот. Ова го имавме печатено, значи, во одредена количина и чекавме погоден момент да го погодиме негде господинот Владимир Талевски за таа герила акција и сакајќи на некој начин да извршиме притисок за одредената сума која што му ја нанесе штета на Битола, значи со јавниот превоз за учениците. Ова е видеото, значи, од моментот на герила акција. Тука летат Владимирки. Сите се збунети, значи, од медиуми до... Иначе се присутни граничалникот на Битола Талевски, господинот Стрезовски, граничалник на Обштина Ресен и... Сајковски, да, министер за транспорт. Ова е иначе на отворање на дел од патниот правец Битола Ресен. Добивавме закани од обезбедувањето на министерот. Иначе видеото за само 24 часа беше повеќе од 180 000 пати гледано на Facebook, значи, плюс некои медиуми што го презедува, значи. Исто така, стикери низ градот, значи, за време на протестите. Ова е уште една герила акција на представување на книга на Љубиша Георгиевски во Битола, кај што беше присутен исто градоначалникот Талевски. Предајте се.
фрлено бело знаме во знак на капитулација. Градоначалникот не вие. Е сега битовското движење покрај Кирил акциите се обидовме значи да направиме и некои протести, блокади на патишта на кружни декови, пошто самите протести немаа никаков плод, сакавме на некој начин да му доловиме на сите граѓани од Битола, значи тие што се и тие што не се засегнати со проблемите, дека имаме стварно голем проблем во градот и сите мораше да осетат некаков проблем, блокирање на влезот од град, да не можат да влезат или да излезат од градот, за да сватат што е едноставно работата. Ова еден господин што има 87 години. Човеков дошол пешки, значи, за да присуствува на самата блокада. Мене ми остекуваме впечаток. Колку години имат? 87, 29 година. Секоја ви честна храброст. Така и за накрај едно кратко видео од мене за дел од протестите и што се случваше во Битола. Ви благодарам на сите. Фала уште наш. Дали некој има прашање од публика? Некој? Оди еднаш, оди два пати, оди три пати. Ти благодарам, Иван. My name is Christos, and I'll tell more about me and our movement in Greece later. So my question was, if during the days of the demonstrations, okay, did you have open public assemblies that people could participate and decide what to do the next day or what actions and project, or it was on between the activists that you tried to coordinate it yourselves? At the start, we start with public conferences with the people and local people from the city, but they didn't have wish to participate, and we were maybe 30 people that we decide what are going to do and those actions what we make, but there was always open call for everybody who want to join the movement. In different places, in the city park, in some offices, in some bars, restaurants, I don't know, everywhere, in public places, most of. Никој да не се премисли за прашање? Не? Добро. Добро.
Кога чувствувате одговорност да го одбраните вашиот град од урбано злоставување и мегаломански проекти за кои сметате дека ја деградираат и осирамашуваат урбаната средина, кога проценувате дека на градот му треба одржлив развој, кога верувате дека граѓаните треба да бидат вклучени во процесот на унапредување на нивната средина, тогаш сте дел од иницијатива Како не давимо Београд. За приказната која започна како одговор на проектот Београд на води, на темата граѓаните во потрага по градот, ја повикувам Ксенија Радовановиќ, архитект, член на Ministry of Space Collective и дел од иницијативата Не давимо Београд. Чини да бих на српском лакше објаснила ово или гласамо за енглески? Српски. Окей. Ако нешто неко не разуме у неком тренутку, само ми јавите. Здраво. Јас сум дошла овде да представим проекат Београд на води, односно не проекат, него нашу борбу против njega. Иза нас је 3 месеца великих протеста, која су у јавности препозната као буђење грађана из апатије. До тога ћемо доћи. Ја ћу сад за почетак да објасним неке детаље везане за проекат, да бисмо разумели како је уопште дошло до протеста и до ове бројности људи које смо видели у претходних пар месеци. Црвени круг је место где Београд на води треба да се развије. То је централна зона у Београду, јако лепо место на обали реке Саве. Trenutno je pokriveno tu se nalazi glavna železnička stanica, glavna autobuska stanica i trenutno je to prosto jedno prekriveno infrastrukturom i zato se ne koristi na način na koji bi očekivali da se tako područje koristi, ali takva je situacija. Ovde sad vidimo sa ove strane kako treba taj prostor da izgleda, a ovo je kako trenutno izgleda. Sad, to područje, pošto je jako vredno, ono je bilo predmet, neki raniji projekti su tu bili predviđeni, uglavnom su se to povlačilo u vreme izbora. Ovde gore je naš prethodni budući premijer sa Rudolfom Giulianijem, to je prethodni gradonačelnik Njujorka, 2012. kada su bili gradski izbori u Beogradu. Ovaj projekat je kao donet isto kao Beograd na vodi, kao neka predizborna ni kec iz rukava. On je izgubio te izbore za grad, ali 2014. u oči parlamentarnih izbora projekat je opet se pojavio u javnosti. Razlika je sada bila što smo sad imali investitora, to je ovaj čovek sa leve strane, i zapravo je razlika što je sada investitor nama predstavio master plan za Beograd na vodi, za ponudio novi identitet i kako će to sve da izgleda. Njega smo zvali investitor dobri godinu dana pre nego što je ugovor sa investitorom zapravo potpisan, ali sve vreme u medijima, on je to se naglašavao kako mi imamo investitora. Ovo je izašlo u novinama dnevnim, veče dan pred izbore, gde sad vidimo već koliko će potpuno sve detalje vezane za projekat, visinu zgrada, veličinu investicije, broj ljudi koji će tu da živi, znači sve informacije smo dobili iz novina, kao da je neko to već odlučeno, oko toga smo se dogovorili i sad mi samo čekamo da se ovaj projekat realizuje i da mi sad idemo ka toj boljoj budućnosti koja sad ovako stiže. Sledeći korak je bio da se neki od vas ubili, maketa Beograda na vodi je prezentovana u jednoj zgradi koju su međuvremenu potpuno ilegalno renovirali, ali nije bitno sada.
projekat, iako ne postoji, znači u tom trenutku čak i ova maketa nije bila gotova, proglašen za projekat od posebnog značaja za Republiku Srbiju, što su svi mediji prenosili od tada pa nadalje kao projekat od nacionalnog značaja i nisu se zapravo bavili nikakvim drugim pojedinostima vezanim za projekat. Za nas arhitekte i za druge ljude koji su znali nekako kako se grad razvija i kako idu te procedure, je bilo potpuno jasno da ovako nešto ne može se desi. To smo čuli i na primjer u Skoplju 2014. da je zapravo jako dugo vremena ljudima delovalo kao da od toga nema ništa, da je to samo čist PR i da zapravo neće da bude realizovano. Međutim, onda se ovo desilo. Ovo je kako je sad taj projekat počeo da... Ovo je izmena generalnog plana Beograda. To je nešto kao ustav kojim se reguliše razvoj grada. To je ovako izgledalo kada se država obraća građanima i umesto da menja taj projekat tako da ga prilagodi našim zakonima i procedurama, oni su počeli da menjaju zakone i procedure da bi taj projekat mogao da bude izveden. Tad smo mi shvatili da su stvari izmakle kontroli i počeli smo da se organizujemo. Prva stvar je bila da pozovemo građane, da zajedno napišemo, ja mislim da je ta procedura slična, postoji primedbe koje se daju na plan neki, postoji jedan dan u nekih mesec dana kada se te primedbe mogu javno da se obrazlažu. To je ova stena, to je prva sednica povodom izmena generalnog plana Beograda koja je trajala 7 sati i sve primedbe građana su bile potpuno odbijene. 7 sati. Ovo je drugi sličan događaj kada je sad napravljen novi plan kojim je ona maketa koju smo videli samo precrtana u crtež i onda su oni rešili da usvoje taj novi plan da bi, jel te, oni pokušavaju da sve to bude po zakonu. Mi smo, pošto je to bilo potpuno ilegalno, baš potpuno, mi smo rešili da tu sednicu prekinemo. Ovo je operacija Šlauf, tu smo se pojavili sa ovom opremom. Radnja se dešava u gradskoj skupštini, mi smo tu, dobacujemo se loptama, pevamo, boli nas grlo, ponašamo se potpuno nedolično za ovakav događaj. Međutim, komisija nastavlja da čita odgovore na primedbe, nastavlja čitav proces kao da mi apsolutno ne postojimo. Bilo je jako čudno jer mi zapravo nismo smislili kako izlazimo odavde. Znamo je bilo logično da ako se neko ovako ponaša u gradskoj skupštini da će biti izbačen i ne znam, doći će policija, pokupit će nas i onda nismo imali plan B kako da izađemo odavde jer su oni nas potpuno ignorisali. Ova izjava neka slično ono, našeg premijera. Biciklistička staza, samo što nisam slušao, a gde je teren za badminton, to je da pokaže kako, šta oni uopšte misle o tome, koliko treba slušaju građane. Nakon toga, sledeći njihov korak je bio da donesu poseban zakon o eksproprijaciji, kojim se po prvi put zapravo dopušta državi da eksproprijiše privatno zemljište zarad komercijalnog interesa. Do tada i po našem ustavu je zapravo jedini slučaj kad neko može da vam uzme kuću ako je to da bi izgradio školu, put ili nešto što je od javnog interesa. Međutim, sada zapravo mogu da vas isele ako živite na području Beograda na vodi da bi neko bogatiji mogao da živi na vašem mestu. Uoči donošenja tog lex specialisa mi smo osmislili ovaj simbol koji je takođe reakcija na to što mediji nisu apsolutno prenosili ono čime se mi do tada smo se bavili i ovo je nadalje postao naš simbol. Patka, sad ne znam na makedonskom, ali na srpskom znači prevara, ima još jedno bezobraznije značenje i dobro se da ide uz ovo. Sledeća akcija bila, ovo je potpisivanje ugovora, ovo su ministarka građevine, predstavnik investitora, zajedničke firme koje su oni osnovali, u pozadini je naš gradonačelnik. Naš premijer, ovo je, mislim, jedini dan u istoriji njegove vladavine kada je zapravo bio bolestan. Tada smo organizovali ovaj protest. Zove se Pokažimo im patku.
U ovoj zgradi je, u toj zgradi je zapravo maketa projekta. I tu se potpisivao ugovor. U jednom trenutku samo se zaustavilo dva tramvaja između nas i zgrade, da ljudi koji, ovi koji su potpisali ugovor, valjda ne vide ružnu scenu nas koji protestujemo, dok je ispred zgrade su bile lažne pristalice projekta. Kasnije gradonačelnik izjavio kako smo mi bili na šinama, pa nismo, kao tramvaj nije mogao da prođe, iako je jasno u eri Facebooka, pogotovo i svega, da ljudi će saznati da tamo smo mi, ovde su tramvaji, ovde je zgrada. Od tada smo počeli da pratimo sve njihove akcije. Ovo je kada su zatvorili biciklističku stazu, ovo je kritična masa kojom smo protestovali protiv zatvaranja staze. Zbog rekonstrukcije 100 metara staze su napravili obilaznicu od 5 km za bicikliste. Ovo je inače prvi objekat koji su napravili, oni to zovu promotivni centar za projekat, a zapravo je kafana. Ona se nalazi na mestu gde smo 2014. su u Beogradu bile velike poplave i na ovom istom mestu su građani postavljali čakove sa peskom da bi sprečili vodu da poplavi zemljište i tu je nikla ta kafana. Protestovali smo i kad su joj produžili neku privremenu dozvolu. Ovo je osveta za tramvaj, mi smo takođe jurili kao vi u Bitolju gradonačelnika da mu vratimo. Uglavnom smo se trudili da pratimo svaki njihovu aktivnost, svaki njihov korak. Neke smo malo izmislili, ovaj karneval brodova koji se dešava u avgustu u Beogradu, mi smo se prijavili sve regularno, samo smo ugrasili brod našom patkom i našim imenom naše inicijative, što je izazvalo veliku pažnju policije koja nas svakih 5 minuta ispitivala, pa mi nismo deo programa, mi kao jesmo, onda oni odu, onda dođu opet. Da bi na kraju, ispred sve publike, opkolili su nas jedno 4 policijska čamca, priveli sa strane, popisali imena i poslaće nam kazne zbog toga. Što i, na primjer, ovo je jako smešna neka akcija, mi smo zapravo uživali u vožnji čamcem, Savom, međutim izazvala je ogromne reakcije javnosti i ovde su svi čuli da se to zapravo desilo, zato što su ga greškom obavili tačno ispred čitave publike. Wow. Kada je ugovor potpisan, objavljen, 5 meseci nakon potpisivanja, ispostavilo se da je zapravo stanje mnogo lošije nego što smo i mi mogli da saznamo pre toga iz medija. Ovde su nekakvi podaci. U svakom slučaju, nikakva finansijska konstrukcija nikad nije zapravo bila odanjena. Mi ne znamo da li uopšte postoji plan da Srbija išta zaradi od ovoga, ali ono što je jasno, da ćemo mi uložiti oko 2 milijarde dolara u raščišćavanje zemljišta, da smo zemljište poklonili, da su naše obaveze ogromne, dok sa njihove strane oni treba da zapravo investiraju 20 miliona eura, iako je uvek i dalje se zapravo u medijima naglašava da je investicija vredna 3,4 milijarde eura, i da se profit koji zapravo ne postoji deli u razmeri od 68% prema 32%, i da je to zemljište zapravo sada dato nekom nepoznatoj firmi za period od 30 godina, imaju obavezu da to izgrade, dok bi prvi korak, kad bi zapravo mi gledali da taj naš sad posao ide dobro ili ne, je zakazan za 25 godina od danas. Nakon nedelju dana je postavljen kamen temeljac za prvu zgradu i mi smo bili tamo. I dosta je policije tada bilo tu i puštali su da se prođe uglavnom samo ako imate partijsku knjižicu. Ovo su neke sitnije akcije, ovo smo uradili pre drugog kamena temeljca, samo smo izmenili na svim putokazima oko grada u Belgradu Waterfront, što im je promaklo, tako da kad su im došli gosti za drugi kamen temeljac, zapravo su i dalje i ovo izgledalo ovako. Paralelno sa ovim aktivnostima na ulici i u legalnim, to kao institucionalnim, smo se trudili da pravimo debate, da upoznamo ljude sa svim informacijama koje smo umeđu vremenu prikupili, kojih je bilo zaista jako puno.
Izdali smo dva broja novina, Ne davimo Beograd, neke sam ostavila tamo, ne znam da li ima, da li ih još ima, možete da pogledate. Ovo je takođe bilo predmet policijskih reakcija, na primer kada smo zakazali medijsku konferenciju da objavimo da smo izdali novine, oni su nam napisali prekršajne prijave za to. E onda se ovo desilo, to je u izbornoj noći 24. između 24. i 25. aprila, kada se grupa od 30 maskiranih ljudi pojavila u 2 ujutru, imali su bejsbol palice, blokirali su čitavo područje na kojem je planirao se izgradi projekat, da bi srušili nekoliko kuća koje su, nisu privatne kuće, već nekakvi magacini i kancelarije. Međutim, s obzirom da su privatno vlasništvo i da je bilo nekih problema u legalnih, nisu mogli očekaju da se svi sudski procesi završe, oni su rešili da to preko noći poruše. Kažem oni, zato što je to... Zato što smo kasnije dobili potvrdu od strane nezavisnog kontrolnog tela, koji je ombudsman, da je ovo organizovana akcija državne strukture i tih kriminalaca koji su u sred noći došli tamo, blokirali, zaustavili ljude, vezali neke. Oni su zvali policiju i policija se nije pojavila. Mi smo čekali par dana da vidimo da li će biti ikakve reakcije. Jedino smo dobili to da nama gradonačelnik izađe i na pitanje da li se osjeća bezbedno u gradu nakon 3 dana od kad se ovo desilo, on je rekao kako se osjeća bezbedno jer još uvek ne zna šta se dogodilo. Ali je bio siguran da gradske strukture nisu u tome učestvovale. Mi smo u to ime ofarbali, dobro, prilagodili patku situaciji i ostavili ispred gradske skupštine. Kada je ombudsman izdao svoje saopštenje, bilo je jasno da iz transkripta razgovora između građana koji zovu policiju i međusobno u okviru policije, da je ona zapravo imala naređenje iz vrha policije da ne pošalje građanima policiju u pomoć. Kada je to objavljeno, mi smo tog dana zakazali protest za sutradan, 5000 ljudi je otprilike došlo, pre svega iz straha, mislim, zato što to kao bila užasna stvar da sad odjedan put ti možeš da pozoveš policiju i da se ona prosto neće pojaviti jer joj je neko gore rekao. Nismo bacali boju, ali smo bacali toalet papir, što se takođe pokazalo kao dobro. Ovo su slike sa svih sledećih 5 protesta. Protiv ugnjetača i njihovih pomagača, legionara i fašista, aj Karmelo, aj Karmelo, legionara i fašista, aj Karmelo, aj Karmelo. Protest nije samo folklor, protest je suprotstaviti se nepravdi na svako mesto, koliko god ona bila mala. Protest je osloboditi
part if somebody, mislim, ako neko pita pitanje. Nikaj, da li ima prašanje? Zanima me do sada, do gde je ovaj projekt, da li ga oni izveđuje i kakvo je opšto javno mišljenje o tom projektu, jer kod nas za Skopje 2014 kao mnogo ljudi su očarani od tog projekta i nisu uopšte nezadovoljni. Kao naprotiv, oni su zadovoljni od sve toga djubra što se tamo izgradilo. I to me zanima, pokraj toga što протестирале 5000 луѓе, дали другите го оправдуваат до некаде проектот? Проектот се гради, они ту зграду једну зидају и почели су можда једну, а можда и нису, јер немај дозвол. Али, mislim, postoje ljudi koji bi rekli da je to sad poraz jer oni zidaju, ali mi tražimo da se projekat obustavi, to je nešto različito u odnosu na ovu Skoplju gde sad su svi u fazonu, jao pa to se već izgradilo, onda ništa od toga. Oko toga, ja na primjer kao arhitekta nisam stigla do toga da dajem mišljenje o tome da li mi je projekat lep ili nije, jer imam uvid u to na koji način je on prvo je donet kao neki svemirski brod, stavljen na sto i kao sad ćemo ovo da gradimo. To se potpuno kosi sa svim našim uverenjima, način na koji je ta cijela procedura prošla. Međutim, na primer, predstavnici vlasti koriste taj argument lepo, ružno u gomili slučajeva. Oni bi vam rekli da nekih 200 porodica koje su raseljene s ovog područja, da su to narkomani, da su to udžerice, da tu žive pacovi, a evo sad ćemo mi njima da izgradimo nešto lepo. A ne gradimo njima jer smo njih iselili, a to nisu narkomani, nego su stari radnici zaposleni u Železnicama Srbije. Tako da ima nešto u tome, na primjer promenada, to je kao šetalište Beograda na vodi, je napravljena potpuno ilegalno, ali potpuno to je isto problem sa poplavama i to, jer kao nisu radili po standardima koje treba da bi taj nasip držao, mislim, zaštitio grad, ali je on lep i sad vi kad pitate nekog na ulici pa je lepo, pa jeste lepo, ali to ništa ne znači suštinski, niti prosto je tako. Некој друг дали може би има прашање? Нора. Чекај. Здраво. Дали се познати, ме интересира правејќи паралели секогаш со нашиот Скопје 2014, дали се познати архитектите и урбанистите кои стојат зад проектот и дали постојат архитекти и урбанисти во Србија и во Београд koji javno go podržuvat projektat? Pa arhitekte se ne znaju, pomenju se neke firme, one su uglavnom iz inostranstva. Postoje, na primjer, ona kula velika, ne znam da li sjećate sa makete, ona je, na primjer, trebala bude najviša kula na Balkanu. I sad je ona trebala bude 220 metara, a sad je 168. I sad naš gradonačelnik to objašnjava nama, kao eto sad neki stručnjaci iz Čikaga su zaključili kako se takva kula od 168 zapravo lepše uklapa u panoramu grada. Mislim, potpuno iščašeno. Domaći stručnjaci slabo su se pobunili, ja to mogu da kažem kao arhitekta, da zapravo ne postoji jasan otpor od onih zvaničnih udruženja arhitekata, više iz razloga toga kao kako svi očekuju da zapravo dobiju posao na tom projektu. Mi smo jedino udruženje koje je zapravo reagovalo, Akademija arhitekture Srbije, koju čine stručnjaci koji, mislim da im je prosek godina oko 80, koji su zapravo jako cenjeni stručnjaci u svom poslu sa njim, tako da postoji neka grupa ljudi koja se buni, koja daje svoje stručno mišljenje, ali oni su takođe nekako smo zajedno pokušavali da nametnemo te teme jer mediji ih ne slušaju, predstavnici vlasti ih diskredituju, ali bukvalno na nivou ovoj matori šta on priča. Nešto još? To je to.
samo da ostavim, ovu sam sliku ostavila, da, zar sam to nisam stigla da kažem, da smo zapravo dobili ogromnu pomoć od ljudi koji su se javljali da pomognu i da zapravo 4 od 5 protesta su organizovani na osnovu donacija ljudi, to koji su davali donacije da bi se protest izveo. Još ne, ne. Благодарам, Ксинија. Борбата за вистинска демократија не е еднократна, туку е процес кој е константен и на многу луѓе од време на време треба да им се даде добра лекција на тоа што е, како да се борат за вистинска демократија. По протестите против мерките на заштедење, обележени како едни од најголемите демонстрации во Грција кои никогаш се случила, се формира движењето Direct Democracy Now, движење кое е формирано од граѓани кои не се согласуваат со политичкото статус кво во Грција. На темата Fighting Crisis and There is No Alternative by Fighting for Real Democracy in Greece ќе зборува Христос Гиованопулос, представник на ова движење. Христос, the floor is yours. Right. Hi, and I'm really glad to be here with you because I grew up 70 kilometers from here, but I know very little about what is happening here, and as most Greek people. And it's a pity that we have, from what I've learned with from the two previous speakers, we have so much in common and common experiences. And I think we can become even stronger if somehow we maintain our communication and coordination, especially if we try to break the national, the nationalistic kind of mentality and try to build a different world, you know, from below. And what I'm gonna try to tell you is a story of 5 years of resistance against Tina. I don't know if you know Tina. Tina is There is No Alternative against the neoliberal austerity that is imposed in Greece, that it has completely suppressed any notion of democracy. We had a series of parliamentarian coup d'etats, anti-constitutional measures have been imposed to the Greek people as part of the Troika regime. And the, one of the most recent decisions of the parliament took is that they voted for a law that if Greece does not meet the dictates and the measurements and the repayment kind of measurements of the lenders, then a new measures, cuts of, you know, wages, of health expenses, etc., they will be imposed automatically without any decision. And this will last for this measure. This law is valid for the next 99 years. So when they talk about democracy, you know, to be moderate is just a joke. Okay, when in reality you cannot decide how to spend, you know, your own kind of money. So, what I'm trying to, first of all, I want to tell you what you're looking there. So, if you get bored of what I'm saying, you can switch in this channel. This is a very recent documentary made by Fairtrade Hellas, that about the self-organized grassroots solidarity movement in Greece,
It presents, you know, Mirtois from Solidarity for All, where I'm active also, which is kind of a platform that tries to facilitate the direct and horizontal coordination between different solidarity groups, actually over 300 groups. And then later on you will see an educational solidarity structure and a solidarity clinic, and I think also a food solidarity structure. So what I'm going to try to talk about, I want to stay only in two moments of this of the Greek experience the last 5 years. The Squares occupation movement in the summer of 2011, that started in 25th of May 2011, just 10 days after the Spanish Indignados, and they lasted the whole summer. They finished end of September. And the grassroots solidarity movement, that it was the transformation of the political struggle of this kind of people's-orientated political struggle that were, you know, the Squares occupation movement. The Squares occupation movement was a very important because it changed the political imagination of the Greek people, and also it escalated the level of social and political conflict. The initial call was to come down to on Syntagma Square. Syntagma Square is just, actually Syntagma is constitution, means constitution, yeah. And it is named after another revolt against the monarchy in Greece in order the Greek people to acquire democracy. And in the 19th century. So, and Syntagma Square is positioned outside the parliament. In this, so the call was come along with your friends with your kids, whatever, and to discuss all together our problems and see what we can do. But we don't want violence and we don't want party banners. This no violence and no party banners framework, in reality, it leveled the field and the position that each one of us spoke. It made a level field with an equal field for everyone, and bypassed, it gave the opportunity to the people to become the protagonists of what they should do, how to organize their struggle, and bypassed the specialists, what we call the specialist of resistance. Okay, either this being very militant, or this being kind of parties that want us to win elections. This was a transformative moment for the Greek society because this movement imposed, it achieved some things that were unimaginable before. First of all, building on the complete delegitimization of the political establishment in Greece, that was also helped by the crisis of the capitalist system that hit very hard Greece. So, building on that, it changed the way Greek people were thinking about politics. Before that, they were thinking in terms of party politics. Now, a different agenda was imposed with the initiative of the people, that is us, the people, against those in the parliament and those who hold power, against the political and economic elites. This was expressed also by a discourse of demanding, but not only demanding, but also practicing real democracy or direct democracy, unmediated forms of organization and democracy, and opposing what I call the parliamentarian coup d'etat of democracy against even the Greek constitution, and opposing the Troika regime of exception that had been imposed on the Greek people. So we had every night assemblies there in the square, on the squares. We had self-organized working groups around, you know, that maintain the functioning of the square, food, health services, and many other things.
And also groups that they prepared the deliberation, thematic deliberations, like what about discussions about economy, about direct democracy, how it works and how it's practiced, about solidarity economy, and many other things. Through this, actually, I forgot to say that in this movement, it was not in Athens alone. It was throughout Greece. Every city bigger than 10,000 people had got its own squares people's assembly. Okay. And so it was a vast but loose network of that this movement had got. They practiced the same, they had the same, they followed the same practices, and this experience popularized the idea of self-organization and direct democracy. This was also very revealing for many people that have never been involved in politics before. And there, many ideas that we as activists had practiced between ourselves, in our small circles or in our students' movement, etc., now they went, you know, to the broader public, and the public took it over and they transformed it into something bigger and richer. And in this movement participated 28% of the Greek people, which is about 3.5 million people. Okay, so if somebody goes to find the roots of the political changes that followed and the hopes that they were built, this was the moment of the Big Bang, let's say. It has a prehistory, but it is a long story to go there. So many of those qualities that this movement practiced and experienced, later on, by the, when this movement retreated and the people went back to their neighborhoods, they started building up solidarity structures. It was the moment that the effects of the harsh austerity and of the crisis, they were piling up. We had a 30% of the people outside without any access to the public healthcare services. They had lost it. We had a third of the people unemployed. More than half of, almost 60% of the youth being unemployed. The people had lost a quarter of their wages. So, and we had 17% of the people, this is numbers, you know, of the OECD, of the Organization of Economic Development, yeah, in 2013, 17% of the Greek people, they could not meet their food needs, their basic food needs. So, in just a period of 3-4 years, Greece turned by a country that most people thought that belongs to the Euro, to the core of the European family, into, you know, a country closer to the African shores of the Mediterranean, if we can use this this example. Okay, sometimes I joke and I say, Merkel just corrected a mistake in the map. Greece was put in Europe while it belongs to the Balkans. Okay. And this is not to ashamed for the Balkans. I say it exactly for the opposite reason, because we have to claim this kind of Balkan identity and Balkan cooperation against the Eurocentrism and the Eurocolonialism that has been imposed on us. So, the grassroots solidarity move, when the people went back to their neighborhoods, they started creating the people's assemblies. They start creating collectives that to meet the most immediate and pressing everyday needs of the local population. And not only that, it was not just because the welfare state was collapsing and could not deliver. Okay, that the civil society came to sort out this, to give a hand, you know, to the public institutions. On the contrary, this self-organized movement was against the civil society. From the outset, when we started to compose or imagine this movement and to map down this movement, we did not include NGOs, charities, church organizations, and public or state-funded groups that they do this job.
This was from the outset a political movement that wanted to build bases for political, for overthrowing this political, the existing political system and change the society towards a post-capitalist society. Its ideals come exactly from this, principles of equality and mutuality between the people and the ideas of self-organization and non-representation. So this was the principles that they funded and they determined the way that the solidarity structure was organized. Its solidarity structure is independent and they work on, they have their own assembly, but at the same time they coordinate around fields of action like health, education, legal support. We have alternative economy that has many different strands like time banks, alternative currencies, very few ones, barter economy, recuperated and self-managed by the workers' factories, etc. We have food solidarity that it includes food banks, without middlemen movement, that is groups of people that connect directly the distribution of food from the direct producers to the consumers, and by bypassing the official market, this is a parallel to the official market system of distribution, so by bypassing this system, they reduce the price for the consumers and they increase the income for the producers. We had the food cooperatives and collective farming also. So, and many other things. And also we work on an international level. We participate in creating international networks of solidarity. And also we have built up campaigns of solidarity for the Kurdish people in Rojava and for the Palestinian people in Gaza. And lately, last summer, we had this huge, the development of during the so-called refugee crisis, we had the development of a huge solidarity to the refugees movement. Again, we don't call it welcome refugees because this has been dominated by Merkel, the agenda of welcome refugees. We have a completely different political, we try to impose a completely different political agenda on this movement. Just to give you an idea, what does this mean? After the last EU-Turkey agreement about the refugees, it was a big conflict. The solidarity movement condemned this agreement, it refused to provide solidarity and help to the. We'll give you 2 minutes. Yeah, to refuse to give solidarity. To provide assistance in reality to the closed detention centers that this agreement imposes, and now it is a fight. Last 2 weeks ago, the government demolished 3 squads in Thessaloniki that were housing refugees. They were built by autonomous solidarity structures to the refugees because they want to control all the solidarity to the, that go, all the solidarity, all the services that they go to the refugees, because otherwise all the danger of the refugees, it becomes uncontrollable and creates problem to them. So what I want to say, it is just to conclude, is that this movement, it has created a different paradigm that gave substance to the discourse of hope the last years in Greece. And when I'm saying last years, I mean between 2013 and 2015, that throughout Europe, people were looking into Greece in order to break this one way of Tina. And not only that, not only created hope, but it created these concrete infrastructures that people
that can be spaces that of that deepen the participation of the people in democratic processes on one hand, but also on the other hand that they create the material basis. And when I speak about material basis, not only protest movements, but you create concrete infrastructures, concrete services, concrete institutions, concrete economic power that you don't, that you can reclaim your sovereignty, that you can reclaim your freedom to decide and impose, you know, what the policies that you can that the people decide. Because what happened in Greece last summer, it is that this popular movement resisted the blackmails of the European and international elites that wanted the Greek people to vote yes in the last referendum, yeah? And 62%, and it was the poorer parts of the Greek society, they voted no. But then we haven't reached the moment, we had to reach this level to have our own material capacities to impose this no even to our own government. And our own government, despite what it pledged that they will respect what the Greek people would say, they went and they gave up and they changed side, and now they changed side and now we are in this once more in this transitional moment where to create a new common narrative from the grassroots that all the people can unite and break the, it's not ice or it's a very thin ice, but break this impasse that exists in the moment. Thank you. Нищо. Повторно. Okay, so what was the thing that you learned during this process that you didn't know at the beginning? To trust the people. To trust the people. Okay. Which means that I'll give you a concrete example. What does it mean? I was of the founders of this group called Solidarity for All. The last year, you can see many for all groups in Europe. Vienna for all, Frankfurt for all, Berlin for all. And we are very happy about that because this was a result of the solidarity that we received from international people to exchange our experiences and the international solidarity work that we did also. But what is the difference? The difference is that when we formed Solidarity for All, the Solidarity for All was formed about 6-7 months after the solidarity movement started being created with the initiative of ordinary people, including activists, that they had accepted these principles of direct and participatory democracy that we practice in the squares. Yeah? So part of accepting these principles, it was to leave at the back the political culture that you were used to be the leader. For example, if you see how the NGOs or how the different the international community, civil society works, they have many workshops, you know, to create community leaders. Okay, trusting the people means that abandon the concept and the language of community leader, not only the political leaders. Okay, so this transition, for me, it was very revealing, and is something that is very difficult to share and to explain if you don't have this vast mobilization of the people. So this is why when I asked about the question how you were organized, I think we have to be even more bolder, you know, and more audacious, and it's not just to say, our assembly is open, okay. It is actively to try to engage people. If the solidarity structures have the corners of the politics, of the different political culture of the solidarity structures, it is that they want to break down the distinction between those who can help and those that they need help, and to create this framework that the people that they have the problem, they will take over the whole solidarity
initiatives. And by far, 55% of the people who participate in the solidarity structures also they receive help. So we are about, you know, to manage to manage somehow to do that. How many left-oriented groups like yours are existing right now in Greece? Many. I mean, what do you mean? On party level, on political level, on social level, there are hundreds. I mean, on political level, of course, there are dozens, yeah? But in terms of solidarity structure, it's over 300, the self-organized solidarity structures, but it is an extra, we have kind of about 400 cooperatives. Out of them, about, I don't know, 70, 80, they're self-managed cooperatives, so they're workers' cooperatives. Also, we have many informal groups of solidarity. Okay, and we have also other movements, like we have many grassroots movements for against land grabbing, against the road toll, against garbage development and all that stuff. So we include them. It is a whole ecosystem, let's say, that we haven't measured it kind of properly, which we should. We should map it down. But it is, I don't know, estimated, I can tell it is kind of 500-600. And in terms of reach, you can estimate that because we did a survey in 2014, the core group that participates in each group, it's about between 20-25 people. They have another circle of volunteers, let's say, or activists, that it's another 25-30 people. But if you put that by 30, it's about 15,000 people, which they have everyday activity in the neighborhood. And but their reach goes to hundreds of thousands. I'm interested if, I don't know much about the situation in Greece, and I am interested if anything has changed since you started your movement, and have you reached any of your goals, and which are the goals that you have reached so far? Thank you. Okay, I've been in the movement in Greece since the mid-late 80s. I never remember in Greece so many people being active and build their own structures, kind of self-managed structures. I think this is a huge change. This one thing I can tell. The other thing I can tell it is that in Greece the last 5 years we changed 5 governments. Okay, the direction has not been changed. The strategic direction has not been changed. Still, let's say we are on the losing side, okay? But at the same time, I don't think the political elites and the dominant class in Greece and even the international elites, they still win. They still have defeated us, okay? Despite this kind of moment of impasse that exists now. Personally, I will say again that has changed as far as I'm concerned in my own way of thinking, it is being taught by other people that I thought that I had to give the fight to save. Благодарам, Христос. Одиме понатаму. По најавите за потенцијалните проекти на ривијерата на Охридското езеро, во 2015 година се формираше граѓанската иницијатива Охрид СОС, чија цел е да ги спречат сите проекти кои може да му наштатат на регионот.
Нивната визија за Охрид, која е една од редките локации во светот која има двоен УНЕСКО статус на културно и природно наследство, е да го претворат во светска туристичка дестинација која се практикува со туризам, кој се практикува со почет кон природата и природното нас богатство. Започнувајќи со мобилизација на Facebook, Охрид SOS во своето CV како прва активност го вметнува присуството на првата јавна расправа за промена на генералниот урбанистички план на Охрид 2014-2024. За се потоа и причините зошто Охридското езеро е поважно од политиката, ќе говори Драгана Велковска од иницијативата Охрид SOS. Здраво. Како што кажа Горан, јас денеска ќе зборувам овде зашто Охридското езеро, односно целиот регион, е поважен и над политиката, иако тоа нашите владеачки структури некако не сакаат или не можат да го сватат. Би почнала на почетокот да објаснам како ние всушност се формиравме, некоја кратка информација да ви дадам за иницијативата. Почнавме, како што кажа, на самата расправа за генералниот урбанистички план кој што требаше да се донесе, но се уште не е донесен за Охрид. На почетокот на 2015 година се случи тоа. На таа јавна расправа беше презентирана една студија која што во 90 отприлика проценти од заклучоците велеше дека не сме оние проекти што се предвидени со генералниот урбанистички план да се реализираат на брегот на Охридското езеро. Но и покрај тоа, некако властите беа, во смисла, забелешката е прифатена од научниците, меѓутоа, ништо важно, ние продолжуваме понатаму со нашите планови и решивме дека не може да остане на тоа, дека не може да се верува на оние кои, всушност, сакаат да профитираат од Охрид, а не се грижат вистински за неговите вредности. И решивме да ги преземеме работите во своји раце. Така, неколку мина активисти од Охрид, заедно со активисти од Скопје, со граѓани, со научници и така натаму, се организиравме и почнавме да комуницираме на Facebook, за да контактираме правници и така натаму, за да видиме што ние всушност можеме да направиме за да го спречиме ово. По оваа јавна расправа, нормално, како што предвидува законот, испративме наши коментари до Општина Охрид, до сите релевантни и надлежни институции. Не добивме одговор на почетокот во законскиот рок, нормално, но затоа испративме представка до инспекторатот и бидејќи тоа беше некоја најава за тужба и така добивме одговор. Добивме одговор во кој Министерството за животна средина се согласуваше потполно со сето она што го имаме ние како забелешка, останатите граѓани кои беа исто така, имаше независни научници, еколози од Охрид присутни на расправата кои дадоа исто така свои коментари. Забелешките беа прифатени од Министерството, меѓутоа планот сепак остануваше ист. Единствената мала победа можеби што ние тогаш во тоа време извојувавме беше што се одлучи на една седница Голготска на Општина Охрид, на Советот на Општина Охрид, која траеше можеби 7 часа. Во тие 7 часа нон-стоп се зборуваше за студенчишко блато. Дали тоа треба да се заштити или не треба да се заштити и колкав всушност дел од него треба да се заштити. Инаку за тие од вас кои немаат никаква информација што значи студенчишко блато за Охридско езеро, тоа е последното, буквално последното блато на езерото и е денес околу можеби 50 хектари, некаде остатокот порано стотици хектари околу езерото. Но нормално, нели, лошите политики, лошиот начин на владење, обидите на секоја власт да приграби што повеќе и повеќе финанси на штета на природата, си го направиле своето и студенчешко блато денеска е тоа што е.
Меѓутоа, на онаа седница на Советот на Општина Охрид која што ја спомнав, за жал, дури и тие 51 хектари кои со последната интегрирана студија од 2012 година се утврдени како постоечки, како живо блато, дури и тие не беа испочитувани, но беше усвоена некаква си одлука од владата која што вели дека блатото е само 5 хектари, што е невидена смешка. Мислам, не само за нас како активисти, но и за научниците кои работат во Хидробиолошкиот завод и општо научниците кои и меѓународни, мислам, светски научници кои што работат во таа област. Нареден наш чекор беше да изработиме декларација која што ја подпишува научници, главно тие ни беа целната група всушност, од целиот свет, затоа што сакавме на секој можен начин да покажеме на нашите власти, но и на јавноста, бидејќи притисокот од јавноста е всушност најважен во овие моменти, дека Охридското езеро и Студенчишко блато навистина мора да се заштити и мора да остане во рамките на своите граници и не смеат тие граници од 50 хектари да се нарушуваат и да се нагризуваат понатаму со никакви развојни водноводници проекти. Нашата декларација ја подпиша над 250 научници од целиот свет, меѓу кои многу познати реномирани имиња во кои работат на полето на блатните екосистеми. Па бевме поканети на конференција на Светското друштво за заштита на научници за заштита на блатни екосистеми. Таму всушност и главна тема на конференцијата беше уништувањето на студенчишко блато и неговата заштита. И откако тргна ова всушност со генералниот урбанистички план, потоа се појави оној фамозен проект со скијалиште или згалиште на Галичица која што е национален парк и која што според закон и домашни и меѓународни закони и регулативи не сме ниту да се уништува, ниту да се пренаменува за вакви, не знам никако да ги наречам, проекти. Ова е нешто малку по-техничко, може би во рамките на тоа што го кажав сега, дека политиката се случува во рамки на еден систем. Тој систем може да биде устав, може да биде некаква друга правна рамка, но таа рамка е она која што треба да ги создаде можностите за едно општество нормално да функционира. Нели, ние, нашиот устав се подпира на тоа дека треба на секој човек да му се даде пристап. Едно од основните начала во нашиот устав е дека секој човек има право на здрава животна средина, на здрав начин на живот. А тоа во нашата држава очигледно на секој чекор се погазува и не се почитува. Малку историја околу Охрид. Луѓето живееле покрај Охридското езеро околу 8 милиони години. Охрид во тоа време бил сведок на различни обштествени и политички структури, но едната константа што останала низ целиот тој период е дека Охридското езеро всушност е тоа што им давало, што било извор на животот за луѓето кои живееле околу него. Иако во денешното време сите гледаме како економијата ја гази природата, како финансиските интереси се над она што е разумско и нормално да се почитува, гледаме дека во глобалниот придонес од природните екосистеми е приближно околу 225 трилиони, тоа е некоја информација од Обединетите нации, додека глобалниот туризам придонесува само 7,2 трилиони долари, американски. Ова се навистина запрепастувачки бројки, барам за нас кои работиме на ова поле, бидејќи гледаме дека и покрај тоа што сите научни факти, вклучително и финансиските, кога ќе се разгледа една финансиска конструкција, да се види дали е тоа одржлив некаков проект и дали вреди таа инвестиција да се направи во однос на тоа што ќе се врати назад, нормално излегува дека воопшто не е, бидејќи масовниот туризам не е нешто што Охрид може да го одржи на нозе и да го одржи во живот, бидејќи гледаме дека масовниот туризам е, мислам,
и самите туристи кои го практикуваат знаат дека тоа е ефтин туризам, дека тоа не е нешто што носи кој знае какви финансии, бидејќи ако се земе, например, дека едно ноќевање во Охрид чини некој просек од, да речеме, 10 евра, вие за 5 дена добивате 50 евра од еден турист. А овогодинешната конференција која беше во Охрид, која се одржа во мај за Американската асоциација за активен туризам ја организираше, имаше туроператорите за активен туризам од Охрид, самите организираа некакви тури алтернативни низ регионот, и само за една масажа на Рогозина и Сено ни беше дадена информација дека за пола час туристите плаќале 45 евра. Да споредиме, половина час 45 евра и 5 ноќевања за еден човек, каде што во тие 10, во тие 50 евра што се даваат, влегува и трошоците за струја и трошоците за вода и така натаму, менување постелнина, што значи дека не се ни 50 евра за 5 дена, туку се многу помалку. Значи нема никаква логика ни од финансиски, ни од природа. Охридскиот регион е прогласен за УНЕСКО локација во 1979 година. Потоа една година подоцна е прогласен за комбинирано културно и природно наследство, што го прави само една од 31 таква локација во светот. И ова е навистина важно, бидејќи ние сме толку мала земја, имаме нешто толку бесценето овде, а ние едноставно го третираме како да е последно ѓубре, ниту се обидуваме да го одржиме како што треба, ниту се обидуваме да го надградиме тоа што го има, бидејќи со самото пристапување во УНЕСКО, односно со самото впишување на локацијата како УНЕСКО културно и природно наследство, владата се обврзува да го заштити и да го надгради регионот. Има мала забуна и не знам дали тоа се должи на незаинтересираноста на јавност или за начинот на кој властите сакаат да го презентираат тоа пред граѓаните, дека всушност УНЕСКО го заштитува Охрид. Не го заштитува УНЕСКО Охрид. УНЕСКО ви го дава брендот, односно ни го дава нам брендот, а понатаму во договорот со УНЕСКО стои дека всушност владата е таа која што треба да се грижи да го одржи, да ги одржи тие извонредни универзални вредности кои што ги поседува регионот и поради кој станал УНЕСКО локација. Исто така планината Галичица да не ја испуштам и односно целиот регион Охрид Преспа, кој е дел од исто така само 31 биосферен резерват, прекуграничен биосферен резерват во светот. И од таа причина всушност и овие проекти кои се планираат за Охрид се толку страшни. Во таква локација каде што имате извонреден број на ендемски реликтни видови, заштитени видови, видови кои се на работ на исчезнување, наместо да се спроведува конзервација, кај нас се спроведува безумно уништување. Ние навистина се бориме на секој можен начин, мислам од секој можен аспект се бориме за да ги запреме сите процеси. Учествувавме на сите јавни расправи, стручни расправи кои се одржуваа и за генералниот урбанистички план и за овој предлог план за измена на предлог проектот за измена на планот за управување со Галичица, кој за жал предвидува покрај скијалиштата на планината, предвидува и еден експресен пат кој што ќе сече низ срцето на националниот парк, кој што ќе значи не само уништување и на флората и на фауната, туку ќе значи многу поголемо отежнување на животот на мештаните, поради тоа што не е поврзан тој пат со ниједно од локалните места. Владата тоа не го кажува нормално во своите изјави за јавност, бидејќи нормално не сака да се побуни населенијата. А освен тоа што е прекинат, што локалците нема да можат да немаат никакви премени до тој пат, исто така по тој пат е забрането да се движи механизација, всушност е забрането се освен моторни возила. Освен што е направена штетата за локалното население, направена е штетата и за активниот туризам кој веќе подолго време се промовира во Охрид и се прават обиди да заживее малку повеќе отколку што живее сега.
затоа што на тој пат нема да бидат дозволени велосипеди. Така што сите оние сместувања, приватни хостели, куки, вили и така натаму, каде што, кои што примале луѓе кои практикуваат активен туризам, повеќе нема да може да ги примаат тие гости доколку се изгради патот, затоа што гостите од сместувањето одеат директно на Галичица по патеките со своите велосипеди, а сега нема да може повеќе да го прават тоа. Сега неколку факти за, може би, интересни ќе ви бидат за Охридското езеро, дека постојат 117 милиони езера на земјата, од нив само 8 до 20 се древни, како што е Охридското. Значи, нашето езеро спаѓа во 8 до 20 езера во светот, кој што, кад, мислам, немам, освен тие, не постои ни едно друго такво во светот. И, езерот има 1200 видови, и според површина, ако се земе бројот на видовите според површината на езерото, езерото може да се прогласи за еден вид балкански галапагос, бидејќи не постои друга копнена вода, односно нели езеро кое се наоѓа на копно, кое не е море и така натаму, кое што има толку голем број видови. Во Охридско исто така има над 200 ендемски видови кои не постојат на ниедно друго место во светот. И Охридското езеро се смета за еден од најстарите населени региони во светот. Времето ми заврши, бидам само... Би сакала уште да ви покажам, ако може, само неколку фотографии од уништувањето на Галичица. Ова е сечата на дрвијата на Галичица, инаку тоа изумив да го спомнам. Јавната институција Национален парк Галичица всушност е основана за да го заштитува паркот според закон. Меѓутоа, поради дупка во законот, таа не се финансира од буџетски средства и единствен начин за да се одржи во живот институцијата која треба да го заштити паркот е да сече дрвја што се коси со заштитата на паркот. Значи, парадоксално, институцијата која е создадена да го заштитува Националниот парк Галичица е токму таа што најмногу го уништува. И кога на јавна расправа ги прашавме ова инаку делот што се почетни некои фази од тампонирањето на патот, на експресниот пат, кога ги прашавме на јавна расправа одговорните од Галичица како е можно да постои институцијата за да го прави ова и зошто не практикуваат наместо тоа тури со научници кои што ќе, бидејќи научниот туризам како форма на алтернативен туризам може да придонесе многу за развојот на паркот, може од една страна и да, нели, тие се тури кои се наплаќаат, значи ќе дојде научник да плати овде за да истражува видови и паркот да добие податоци за тоа кои видови ги има, какви видови и каде сите живеалишта, и тоа е двојна добивка. Меѓутоа надлежните некако не сакаа да се едноставно некако нема слуг за тоа. И ни беше кажано дека јас наместо да сечам дрвја ќе треба сега да одам да бројам пеперутки. Тоа е тоа. Проектите и на Галичица и за студенческо блато се застанати. Нема се уште ништо, се е на ниво на студија за сега, бидејќи треба се поминат милионија правни процедури. И последно што имаме е дека коментарите кои ние ги доставивме беа, така пишуваше во одговорот, дека се заведени, забележани. И освен тоа не пишуваше ништо друго. Инаку исто и овде, како што кажа од иницијативата Не давиме Београд, се случува незаконски процеси, процеси на деградација на заштитите на бидејќи Националниот парк Галичица има зони на заштита. И државата мораше незаконски да ја намали зоната на заштита во одредени подрачја за да може да си го спроведе проектот кој го планирала. Наместо процесот да биде обратен, наместо проектот да се заснова врз основа на тие зони кои се веќе восстановени, државата избра да постапи незаконски и да ја симне заштитата на зоните за да може да си ги прави проектите. Тоа е тоа, ако имате прашање.
Како? А да. Ние овде донесовме мајзата што јас ја носам, всушност е со аполоновата пеперутка. Аполоновата пеперутка е еден вид кој на кој му се заканува уништување на галечица целосно поради патот кој треба да се изгради поради скијалиштата, кој треба да постоја таму, така што на онаа маса онда зад вас со донација од 250 денари можете да добиете ваква мајца, која инаку беше овој дизајн е победник на конкурсот од Американската амбасада за заштита на националните паркови во Македонија. Инаку наш активист го изработи. Дали може би некој има прашање за Драгана? Ако не, освен со донирање и со купување на мајцата, како може луѓето да се вклучат во спас на Охридската ривира? Ние имаме Facebook страница која што најмногу ја користиме во принцип. Таму најмногу се имаме контакт со јавноста. Исто така имаме и веб страница која се уште е бесплатна на wordpress.com. Секој што сака да не контактира може да го стори тоа на мејлот ohrid.ss@gmail.com или на нашата Facebook страница, како ви е полесно. И морам да кажам дека имавме пред скоро време обид за кражба на идентитет или како и да се вика тоа, дека почна да се појавува некоја група која што направи нашиот мејл е ohrid.ss@gmail.com, а тие направија ssohrid.gmail.com. И почна да пуштаат некакви сообщенија во јавност дека ние го поддржуваме Никола Груевски, дека тоа е најголемиот лидер, не, најдобриот лидер на најголемата партија во Македонија и такви некакви небулози. И не знам, имаше, мислам, тоа рафално се пуштаат сообщенија. Например, луѓето така функционираат што избираат еден ден и пуштаат под 3-4 сообщенија. Потоа добивме во истиот ден најава дека ќе бидеме тужени за тоа што сме ги преземале нивните Facebook и веб страници, да им ги вратиме во нивна контрола. Сме им го зеле логото, треба и за тоа да бидеме тужени. Мислам, никој од нас не знаеше што се случува и како е ова можно. Па наредниот рафален напад беше исто така со дека го плукаме Заев зашто он дошол да гради во Охрид. Тоа никој од нас не знаеше, не знам. И дека требало луѓето да се свртат малку кон Зијадин села, затоа што тој дивеел на другата страна од Охридското езеро. Така што, ако кој било од вас сака да не контактираве, молам, сторете го тоа на официалната Facebook страница. Мислам, ние испративме деман до медиумите и така натаму до амбасадите, до сите со кои сме имали соработка, за да бидат известени за тоа што се случи. Нели, голем дел од медиумите си ги повлекува сообщенијата кои ги добила од фантомската група. И ние сега сме во некоја процедура да дознаеме како се случило тоа и кој точно го направил, па ќе видиме во понатаму што ќе биде со тоа, дали ќе добиеме IP адреси и така натаму. Јас имам едно прашање, ме интересира, пошто имаме билатерален договор со Република Албанија во однос на заштита на Охридското езеро, дали од страна на Албанија имаш одредени официјални изјави или, не знам, мислења во однос на тоа што би требало да се гради од оваа страна, бидејќи се работи за истото езеро и за истиот биодиверзитет внатре во него, мислам, настрана да. Националниот парк Галичица, меѓутоа за проектите кои што се однесуваат на езерото. И бидејќи во јавност слушнавме во последно време во екот на туристичката сезона во Охрид дека има одреден број на колектори или не работат доволно или нема доволно поставено. Дали имате некоја студија, мислење или контакт со одредени луѓе кои што даваат препораки како би можело во иднина повеќе да се заштити или каде треба реално да се инвестираат тие пари, а не во дрвосеча на паркот и во парапет на самиот брег? Малце подолг ќе биде одговорот за ова, најверојатно. Албанија, не можам да кажам дека официјално никаков одговор даде или прилог во однос на плановите кои се спремаат за Охридското езеро. Меѓутоа, исто така не можам да кажам дека ги обвинувам, бидејќи кога ние испраќавме, кога ние комунициравме всушност со институциите и ги прашавме на сама јавна расправа дали е контактирана Албанија и зошто нема представници ниту од институциите нивни, ниту пак од некој нели граѓански сектор кој се занимава со екологија и така натаму, затоа што сепак тоа е уништување на природата од нивната страна, рекоа дека немале време да ги поканат.
Така што тие не знаеме ние николку биле информирани. Единствен некој сојузник во моментов кој може би да направи нешто е КФВ банката која што всушност донирала за да се создаде биосферниот резерват, прекограничниот биосферен резерват. И Албанија има исто така удел во тоа, бидејќи тоа е за Македонија, Албанија и Грција, на таа територија е биосферниот резерват. И моментално КФВ банката работи со албанската страна, бидејќи кај нас се тоа што се направи надградбата на регионот и така натаму, сите пари кои се истурија милиони евра овдека, банката сега во своите коментари кажува дека оделе бесцелно, бидејќи договор со нашата држава имало дека откако ќе се дадат тие средства за да се подобри, за да се наградат вредностите на регионот, нели, дека тоа треба да се одржува и понатаму. И одговорот на нашата влада, односно на Никола Груевски на тој коментар на КФВ банката беше ќе ви ги вратиме парите. И јас верувам дека човекот, мислам, буквално ќе си ги врати парите затоа што тие се наши пари, нели, он нема да свој џеп да извади да ги плати, туку ќе ги плати од државни пари. Така што во тој поглед ние едноставно почнавме некоја координација со граѓански здруженија од таа страна и ќе видиме како ќе течат работите понатаму. Како што кажав, проектите се застанати, мислам, нема ништо што се гради таму се уште, иако е Груевски излегува во јавност и кажува дека ќе почнала плажата во Лагаден, ќе почнал патот и така натаму. Ништо тоа не е реално почнато во мислам, на планината, ниту покрај езерото. Единствено што моментално се гради е патеката од покрај студенчешко блато, рекреативна патека што ја нарекуваат, што е широка 12 метри, што инако е пропозиција за автопат. Меѓутоа тие нарекуваат рекреативна велосипедска патека, ама таа има од стариот генерален урбанистички план некој остаток од активностите, така што тоа е тоа единствено што се прави сега таму урбанистички. Во поглед на другото прашање беше за второто прашање. Аха. Да. Колекторскиот систем моментално е многу нефункционален во Охрид и пред скоро време имаше некој состанок помеѓу Проаква, тоа е предпријатието Охридско, нели, за водовод, со Джајка, јапонска фирма која што изработи студија, таа е таа што треба да го санира, репарира колекторот. Всушност колекторот е нецелосен моментално и бидејќи не работат пумпните станици, не работат доста делови од колекторот и колекторот, како што бил изграден порано, не бил изграден да ја селектира атмосферската вода од она што излегува нечиста. Така што излегува дека колекторот е преоптоварен, бидејќи наместо само фекалиите или од канализацијата, тоа што е да го прочистува, тој селектира, сепарира и атмосферска вода што не ви требало. Во моментов, тоа и ние укажуваме постојано, дека колекторот треба да се поправи, да се догради на целото подрачје таму, бидејќи секое лето, буквално, ние се соочуваме со излевање на шахти, со стомачни вируси на странски туристи и така натаму, што мислиме дека е невидена брука за 21. век, кога се истураат пари да се палми да се ставаат покрај Охридско езеро, да не ги пренаменат тие средства за да го санираат колекторот. Така што тоа е работа на институциите, демек работат на тоа. Ние следиме процесот и ќе видиме што ќе се случува понатаму. Нас приоритет е да ги спречиме проектите. Мислам, колекторот како така мора да се направи, тоа го бара и изголемувањето на популацијата, на туристите и така натаму. Работата е проектите да не почнат, зашто ако почнат проектите, тоа ќе биде смрт за Охрид. Тоа ќе биде веќе Охрид кој мислам, имаше последно што имаше, не знам дали знаете, дали сте информирани, соопштение од УНЕСКО, официјално соопштение, каде УНЕСКО е бирократска, дипломатска творевина, што не сакам многу остро да кажувам, меѓутоа во последното сообщение беше јасно и гласно наведено дека ќе настават на листа на загрозени подрачја, доколку се продолжи со сите овие планови на владата. Јасно и гласно, со тие зборови, не беше дипломатски јазик, не беше никако во завиена форма напишано. Значи, да добиеме такво директно предупредување од УНЕСКО, мислам, не знам што повеќе треба да се случи. Не знам, стварно. Hvala vi. Ти благодарам, Драгана. Кратко изнастување само, имаме мала промена во агендата, тоа дека нема да имаме пауза. Ќе продолжиме со говорите на останатите говорници на Engage. И доколку сакате да ве подсетам, дека хаштагот е на војната на Engage.mk. 14. јуни 2011 година за група граѓани од Рим е датумот кога окупираат театар Стар
кој датира од 1727 година, со идеја да го покажат својот револт спрема нееднаквата дистрибуција на јавните финансии во културата. За себе велат дека се во константна трансформација со цел окупирањето да стане составен процес, да се отпочне поинаков начин на политичко действување, без застапување, да се создаде друг начин на работење, создавање, произведување и воспоставување на различни идеја на право на страна од законитоста. Да се развиат нови економии, од кои нема да профитираат само малкумина, и обштествените добра како практикување на директни радикална демократија. Театарот Валја станува агора, а учеството во самоуправувањето на театарот со себе носи поинаква идеја на граѓанство. Со детали за искуствата на театарот Валја Окупадо денес на Engage на Акто е Емилијано Кампањола. First of all, I have to ask you if you want me to make this presentation with the jacket or without the jacket? Let's see. Without. With the jacket. Or we can do it also like this. Let's just decide together, without voting, but... Without! Without! Without. Or with this? This side. This side. This side. This side. Are you sure? Yes. Okay. So, thank you very much for this invitation. I am from Rome, and I am from, Teatro Valle. This is a very beautiful organization, and I think that you realize something very harmonical with Engage and Acto. But maybe you did a mistake. You invite me. And the problem is that you invite me as a member of Teatro Valle Occupato, but the Teatro Valle Occupato doesn't exist anymore. I mean, the story of Teatro Valle, I don't know who knows something about Teatro Valle Occupato. Do you know somebody? No. So, I will try to do it quite fast, even with the help of some video. Okay, so in the 2011, in Italy there was a lot of cuts in the culture. It's not going now, it's okay, it's not going. Because there was crisis and there was no money. So the theater people starts to speak together in a different way. I don't know, here in the Balkan region, the theater people, how they organize themselves together. Because in Italy, we are very... egoistical and individuality in theater, in cinema, like there is very big separation from actors to directors to technicians to musicians. They are very separated. But once, this is a strange alchemy, in 2011 we start to be together. We start to look each other in the eyes because there was a very few jobs to do and we want to do something to change the things because we saw that something is possible to change. So now I'm here just to trying to speak about the experience of Teatro Valle, but it's nothing that it can be taught. I'm trying to be funny, but it's a very sad story because after this dream that we realized, because we occupied the most ancient theater in Rome, it's a theater from the 17th century, where there was the most important theater show, the premiere of the sixth character in search of an author of Pirandello, a Nobel Prize. There was the first premiere was there where Mozart and Rossini had them. It's an incredible, beautiful Italian theater. It's the most ancient indoor theater in Rome. It's the symbol of live art in Italy. So before the occupation, we start to meet each other and to understand if we are artists or we are
activist, and we mix these two things. It's like this is artist and this is activist, I think. It's something that it's very close, and it's an experimentation on trying to find the connection and the definition about these two things together. So before the occupation, we start to understand that we can do something in Teatro Valle, because it was a very special place where it has to be changed in somehow, because from the public should from the national property it will go to the municipality of Rome, and there was some strange agreement. So if we are speaking about something, we are speaking about what the power does to us, what the power can do to us, and what we can do, and how we can be aware about this. So there was some secret agreement. There was some secret agreement about Teatro Valle with artists that want to connect with privates. They want to do a kind of bistro also inside, and we doesn't want to mix at all the profits with the culture, because this is the problem, is when you mix the profits, and in Italy it's not possible to separate profits to culture too. Maybe only in Naples now it's happening something very, very interesting. Have a look to Naples somewhere, some notice, try to see what is going on like this with the major. Now we don't have the time to talk about it. So we organize ourselves, even with the workers of the theater, the workers, the stage workers of the theater, that they have a very important knowledge about how to lead the theater, because it was very ancient. It was like a ship, an old ship. So we decided to go in for stay 3 days, and we stayed there for 3 years, just because all the people come to us and support us, and they said that we are doing the right thing. So it was an incredible thing. We didn't expect it. We didn't expect it, so we changed a lot inside. We really were improvising from the right way, like I was improvising with this jacket. But I also prepare something very clear in this presentation, because we have a very funny moment, a very enthusiastic, beautiful moment in the beginning, that it was like 1 year long. We stepped inside just to stay 3 days, and then we start to sleep there, to live there. We put our lives, life inside there. And after the first year, we start to organize ourselves in a foundation. So I divided my presentation with the beginning. In the middle, there was the construction of a foundation. And then we decided to go out after very strong forces by outside. But the problem was that something happened inside of us. It's like the end of the love story, you know. How many people had a love story that ended up inside here? You are shy. Okay, you don't want to raise the hands. So it was, sometimes the story ended up, sometimes ended down. That ended down. Now I will show you the good part, when we started and when we made the foundation, and when we got a lot of prizes, even from the European Cultural Foundation, we got this prize. So let's see. Can I have some volume? Di ciò che è nostro. Siamo lavoratrici e lavoratori dello spettacolo. Cinema, teatro, danza, artisti, tecnici, operatori, stabili, precari e occupare in italiano
ha diversi significati. Uno di questi significati è prendersi cura. E allora in questo senso forse il passaggio da un'occupazione al senso proprio di un bene comune può essere proprio preso dal significato della parola, perché un bene comune esiste nel momento in cui c'è una comunità o delle persone che si prendono cura con passione. Beh, il Teatro Valle in questo momento, il Teatro Valle Occupato, la futura fondazione ha in animo la vocazione di grande apertura. L'apertura non soltanto legata ai lavoratori dello spettacolo, ma sapendo bene qual è la funzione sociale di un teatro, l'apertura alla cittadinanza, per ridare agli altri quello di cui noi avevamo bisogno. We weren't deliberately looking. Sopra un filo sospeso nell'aria, in questa posizione precaria assomiglio più alla vita e alla mia felicità. Non opporre alcuna resistenza è la legge che permette di restare in equilibrio. Dopo l'altro sono caduta sull'asfalto. Il futuro è tutto da costruire. Intanto lo desidero aperto sempre di più. Lo desidero sempre più aperto verso l'Europa. Vorrei che da qui a 5 anni esistesse realmente una rete sia di spazi culturali, sia di teatri, ma semplicemente di luoghi in qualche modo auto-organizzati, di autodeterminazione dei cittadini. Che sia un luogo veramente in continua metamorfosi, in continua trasformazione, che si modifichi, che cambi, che quasi non ce lo possiamo immaginare ora come sarà tra 5 anni. Ok. So, after 5 years, it happened something very strange inside of us. We did this foundation just to be as an institution, speaking with the other institution at the same level, because for 2 years we didn't want to speak with nobody, because we didn't recognize that nobody can speak with us about how to lead a theater, because just the people belonging to theater can understand how it's possible to organize a theater. And we organized all together, working together, deciding together without voting, for example, just explaining our opinion and with the consensus method. Then with the foundation, with the realization of the foundation, there was a crisis inside of us, because we start to be well known, and all the newspaper and the television was always following us, and so it arrives the moment when the municipality of Rome, that left us there with the electricity running, the theater was completely functioning the day before we occupied, was not abandoned. There was just some kind of, they don't know what to do in the next season of the theater. And that was the most terrible thing, that doesn't know what to do. So the problem is that we stepped out after 3 years, after long crisis, internal crisis. They asked to go away because they have to rebuild it, and it's very important to rebuild it very fast. So we should run out. They promises us to make a lot of project together, to make a participation together. But after we move out, the theater is closed for 2 years. It's 2 years that the theater is completely closed. Nothing changed. The project of the
restoration is still not clear at all. They said that now there is the money, but nobody see this money. We asked to have the keys, like they have the keys, we should have the keys, because we were the community that was taking care about this common good, and not them, because they didn't love this theater as we loved, we as a big community. So there was this ended down. We went and we ended, really, we ended down. We were in a really, we didn't not speak about this anymore. We didn't speak each other. We were splitting. We were completely divided. There was a group of people that wants to stay, other group of people that wants to go out and to collaborate with them. After 2 years, we are starting to speak now, and thank you to invite us, because for me, I'm an individual, so it's not the opinion of all the people of the Valle. I finished my time, and it's happened something. We want to end up the situation, and in June of this year, just 2 months ago, we stepped inside. We broke one window. Don't write it. The journalists, please don't write this. We found a door open. I don't know if it arrived from Macedonia in Italy, these things, but it's really some problem, a legal problem. We stepped inside once again, okay, it's okay. And everything was the same. It was just a symbolic occupation of one day just to express the thing that was everything left like there. And after a while, we start to put an heartbeat inside the theater, and it came the police. Finally, it came the police, and was very strong and a very contradiction situation, because the police start to push the door to enter inside. We want the theater open, and they want the theater closed, but they were pushing to open, and we were pushing to close it. So it was completely changement of personage and paradigm. So it's really a contradiction in itself. I hope that something will we understand better also speaking about this, and will inspire something on this experience. If you want, I can show this part, the last part with the police, but also, if you have some question during this. So this is a very bad. Io non ho il problema della rivendicazione, no, state facendo un'occupazione abusiva, se non funziona. Ma noi non siamo occupati. Sorry, it's in Italian. So we were just outside asking the permission to make a press conference inside for 2 hours. They said not 1 hour, not 2 hours, not 1 hour. Io non ho più nulla da dirvi. No, ma perché alle ore 13 finite la conferenza stampa e ve ne uscite, altrimenti vi mandiamo via. Stop. So after the press conference, that was the moment. And there was an installation inside with the classical music. We put Mozart inside, and there was the police outside. They want to throw us away because we were putting Mozart inside, and there was an heartbeat. We are saying there is the classical music inside, and they say
we are going to arrest you. So we lost the battle. I have to say that we lost this battle as movement, and this is very hard and very strong, because if one part of all the movements lose, we have a lot of responsibility, because we take everybody together in the same lost. They cut the audio because I don't know what they are saying, and it's not possible to hear it. So we lost it one battle, but we are not disappointed about this, and I hope that the next time we will win. Thank you. Thank you for the wonderful presentation. I personally wasn't aware of this wonderful thing that you were doing for whole 3 years. And my question is, how did you manage to keep the place alive? My first idea is that you were faced with the eagerness to produce content, art content, all of the time through all those 3 years. So how did you manage to do that? I saw Peter Brook and Fellini on those videos, and that is like, wow for me. So there goes this another question. How did the police and the government wanted to close a place that was somehow visited by Peter Brook and Fellini? That is some kind of, support for your idea and what you were doing. But that is another question. My question one is, how did you manage to produce content over and over again in 3 years? And did were you ready to continue producing artistic content and to keep the place alive if this thing with the closing and this thing with the renovation didn't happen? Okay, we were a large group of people with a strong professional competences, and we quit our job, we put our life inside, not only, but we were organizing all the activities from the morning till the night with education, with laboratories, with performance, with music, with moment of with assembly like an agora, a special commons, a common discussion and assembly, without putting ourselves on the stage. Never, even if we were artists from theater, we didn't perform nothing from us. Nothing, just if something was developed inside with other people, but was very few things. So we realized at the end a professional production that was going in Paris and at the end, but with professional actors, and we were just co-producer, and we were working a lot on the organization, because we would like that the people on a company that comes to Valle are paid the same, from the director till the last actor or technician, they should get the same amount of money, because we paid. The people come inside the theater giving what they want, what they can. You can also come inside without paying, if you. But there are some people giving 1 euro, some people giving 20, some people giving no problem how much. But we managed to do it. It was very hard to find the sustainability
of the theater from the economical point of view, but we were trying to do it. There was a strong analysis on how to do it. Of course, with this way of paying the people not so big differences with the star and the last one, it was the right way. And then the people start at the beginning to come to us, and because we involved from the cinema too a lot of people. I hope that you recognize Fellini, maybe from Fellini. it's a dream maybe to have Fellini, because he's died from a while. It was Bertolucci, I think. It's but it's a beautiful, because that was the utopia that in Valle it can happen really. Everything, we were amazing. There was the queue outside with the pop stars inside, and we didn't know. We got the prices of the theater, we got the prices from the Queen of Holland, of Netherlands, this European Cultural Foundation gives us a prize with making an illegal act at the beginning, and we were not thrown out by the police. Even because there is because we were legitimous, maybe. I mean, if you are illegal, it's not true that you don't have the legitimacy to do something. I don't know if I express something clear for you. Before, yes, we got the idea that we should not stay there. The theater was not from us. We don't want the theater. We want to put there the foundation, and some other people will come and will maintain the horizontality of the decision and so on. But we doesn't want to stay there. We just make this proposition and this foundation. That's it. Благодарам, Емилиано. Продолжуваме понатаму со последните два говорници на Engage на АКТО. Била дека сон на секоја напуштена фабрика е да стане сквот кога ќе порасне. Одамна напуштената фабрика за точаци, запознатите рок точаци, веќе 10 години расте како автономен центар во кој уметници и активисти го праѓаат своето време во креирање, меѓусебна комуникација и работа. И кога општината решава да ја убие автономијата на ова место, поради својата игнорантност за важноста на рок фабриката, целата заедница и целиот свет се застануваат во нејзина одбрана. На тема «Се што ни треба е простор», останатото е наша одлука, ке зборува и Јерни Кастелик од Товарна рок Лјубљана. Јерни, повели. Okay, I will start. Right now I'm going to talk about what we wanted and what we did. I'm coming from Ljubljana and I'm an active member of a squad called Autonomous Factory Rock. I'm only going to talk about the things I was a part of. Autonomous Factory Rock was squatted 10 years ago, and today there are 15 different collectives and individuals involved, which sums to more than 60 active people. From sculptors to graffiti artists, from circus performers to political activists. There is no admission. Electricity is run on petrol generators, and almost everyone is welcome. Rogue is now a community where people create, interact, and work together, and it became irreplaceable in gentrificated Ljubljana. In the last year, the municipality of Ljubljana announced that they will start their project of a new cultural center, Rok.
The plan that they propose is without content and is financially bloated. They want to demolish 4 buildings this year, and next year they want to start renovating the main building. A group of 20 members that wants to keep Factory Rock as it is was formed in the beginning of this year. We organized events, talked with neighbors, digging through documents, informing people and so on. When we met for the first time, we realized that Rock is a space where collectives and activities that don't find space elsewhere in Ljubljana find it there. We also realized that it's with its weak infrastructure and that it's an old factory, that it's a blank space where people can use their imagination and create their own space. Also, it's not an institution, so people are not bound to any regulations and they can do whatever they want. The plan was simple. We had to defend Rock till the 14th of June because on that day the construction permit for the new center Rock expired. But then at 3 o'clock in the morning on the 6th of June, 25 security guards with construction workers. At that time about 20 of us was in the building. Most of us were sleeping. And there are gonna be some. Yeah, this is the picture of the barricades that we built when we defended our squad. The first situation was really devastating. Two of my friends parked their car near the locked entrance, and they pathetically started to press on the car horns, and they were crying meanwhile they were doing it. But then it suddenly shifted. From my point of view, the moment when it shifted, it was when we locked 2 security guards in the toilet. And then at 5 o'clock, there were 70 people that came from different entrances. And at 8 o'clock, there were 150 people inside. And at 2 o'clock, we opened the gate. And at 12:30, there wasn't any security guards left in Rock. Then we started a festival because we wanted to have a constant presence in the factory, and we made it till the 14th of June. So the situation now is not over, but the first battle was won. Meanwhile, when we started the campaign to defend Rock, my collective, which is called Blue Corner, was in preparation of celebrating the 100th anniversary of the Dada movement. I think this was really important in the long run, except from my point of view, because it let in the performance into our fight, and it also, for me, articulated what Rock is. And Rock is, in its sense, Rock is anti-culture, kulturats, and its main essence is anti-functionality. We're doing things because not because we need them to do, but because we want them to do. There are no donations, only contributions. We are developing and operating. When we knew that we could be evicted anytime, we struggled, even though we know that there is a great possibility that we will fail. And the whole system of how Rock works is really anti-functional. At this Dada event, I was preparing the program for Sunday night. I'm gonna skip that. I was preparing the program for Sunday night, and I was thinking what should I do, and I was thinking, and I said I like radio plays. And then I was thinking, what do you need to do a radio play? And I realized that you need just some people that are reading. So I chose two dramas, two modern plays that were in this context of the Dada movement.
And I called some friends and asked them if they would like to read, and it happened. And I wasn't really happy with the first Sunday reading, so then I decided that we're gonna do another one next week. And we were thinking what we can do and what is the most impossible and unfunctional thing to do in theater. It's Hamlet, so we decided that we're gonna read Hamlet. And it really defined what these Sunday readings were about, because it's a good metaphor, because Hamlet is a person who should be a person of action, but it's not. And here we had a situation with people, and they were mainly young people who are not actors, became people of action. And this is what I think an autonomous place is about. It's about people having an opportunity to be active. And then when we made this different another Sunday readings, we decided that we're not gonna choose people before in advance if they want to read. So it became different. It started people came and they read, and this was really good because we like to show, because it happens that when people come and read, they're gonna make mistakes, and it's important that people accept their imperfections. And a place like Autonomous Center Rock is one of those places where people can experiment and make mistakes and create. And making mistakes, from my point of view, is what makes us human, not machines. We did this Sunday drama readings, and then we had some poetry nights, and I met my friend, co-debater from high school, and he's a Marxist, and he says that you in the blue corner, you're just reading dramas and reading poetry and doing this larpurlartistic shit, that we should do something more political. And I said to him, okay, would you like to have a monologue? And would you like to have a political monologue? And so with that event, we started to make political monologues with interventions, because we are living in a time where private things are public, for example on Facebook, and public things, politics, are talked about in private, in a bar, for example. So the form of these events is that an individual prepares a political monologue, and people at any time can like intervene if they agree, if they disagree, if they want to add something. And it's important that political things are talked in a public space, not in private. And I really started to grasp the importance of an autonomous place of rock when I started to organize events, because you then realize how important this open and free space really is, because you have an idea and you make it happen. And for us youth, this is something that normally we don't have an opportunity to do for. The mayor of Ljubljana wants to make Ljubljana the most beautiful city in the world. He is making all of the things necessary to do so. He's planting flowers, making new buildings, making Ljubljana into a touristic park.
And he said that Ljubljana doesn't need another autonomous place because we already have Metelkova, and which is an autonomous place. And I'm saying back to him that Ljubljana doesn't need to be the most beautiful city in the world, but there are thousands of people from Ljubljana and across the world that want to have a place where young people and other people can experiment, make mistakes, create things, build and talk to each other, because there are things that we can only do together, and all we need is space, everything else is our decision. Прашања? What do you plan in the future? In Factory Rock. In the Factory Rock. No, not you, the Factory. Yeah. So what are you doing tonight? Yeah, no, I was thinking about this presentation to make it like more theoretical, but then I realized that this is not what I should be doing here. And the other thing is that I can only speak of my point of view, not as the whole community. But yeah, for now the court saves us from any other involvement of the municipality to build things. So now we have a year where we have to make Rog so important for Ljubljana. We have to show to Ljubljana why Rog is so important that they will not demolish it. Okay, we have a question. I was wondering what happened to the two guards that you locked in the toilet. Are they still yeah, there? Yeah, they had to use this Arnold Schwarzenegger thing, and they had to come out. Yeah. Okay, if anybody else does. Yeah. Do you think if with an international connection it can be helpful for this kind of experience to be supported by others. Yeah, this already happened when we defended Rog. A lot of people came from Germany and all of the places around the world to help us taking care of the community, about cooking and so on, and to be physically present. So that was great, and also through other networks we informed people from the whole world what is really going on. Okay, дадовме до последниот говорник за вечерва. Како револт на политиките на континуираната владеачка идеологија во Македонија преку проектирање на филмови кои се стремат да го расчленат општественото лицемерие и општествената стигма, Контракадар е проект кој иницира дебатирање на теми кои се релевантни за локалните, националните и глобалните случувања. Една од целите поголема вклученост на граѓаните во демократските процеси преку креирање јавен дебатен простор, а повеќе за обществената ангажираност преку филмски проекции, последен говорник за вечерва на летното издание на Engage на Актоа е Ѓорги Пулевски од дебатното кино Контракадар. Здраво на сите, фала ви што издржавте во овој три часовен настан. Сум последен говорник, но се надевам не сум последен по вредност. Ве молам уште малку издржете, ќе бидам пократок за да може после да ја проследиме представата. Мојата тема е активизам преку филмски проекции. И јас ќе почнам малку поназад,
за да сликите сами се менгата. Добро. Ке почнем малку по-назад, зошто се крида контракадар, за да се свати малце целиот контекст. Изминативе 25 години имавме бавни, тешки обиди за воспоставување на демократски поредок во Македонија. Причините заради неуспехот или заради ова круто одење се повеќе сложни. Првата е она најматериалната, класичната. Македонија е земја која има најголеми класни разлики од тука до Владивосток. Значи, Македонија е најсиромашна, споредбено, во цела Европа и во бившиот Советски сојуз. Практикување на демократија на празен стомах оди многу тешко. Втората причина е тоа што се створи некоја илузорна свест дека демократијата е нешто донесено од надвор, нешто што е донесено тој лош запад, за да мора ние да го практикуваме. И третата причина е тоа што кај нас ние погрешно перцепиравме дека некако демократијата е чин, ние граѓаните треба да практикуваме демократијата како чин на гласање еднаш на 4 години, потоа легитимитетот за донесување на одлуките го имат тие што ги закруживме на гласачкото ливче. Но сите знаеме дека демократијата најмногу зависи од активноста на граѓаните во една баш таква класична демократија. Баш затоа настана контракадар. Ние како контракадар имавме различно сфаќање на демократијата и потреба за ново знаење. Контракадар започна како идеја на тајната група на Facebook на битолското крило на Аман. Што тоа кажува? Тоа кажува дека не сакавме да формираме класичен филмски дебатен клуб, не сакавме да ја анализираме тишината во кадрите на Бела Тар, туку сакавме, тоа беше еден логичен след на нашиот гнев, кој го предизвикувавме, кој го процесуиравме на улица, поради многу причини. Едната е централизирачките политики на владеачката хегемонија, која створи, која направи Битола да е на македонски Детройт во 2016 година. Со приватизацијата и со деиндустриализацијата, Македонија, Битола тотално се руинира. Битола се пропушти да биде втор академски град. Имаме голем проблем со аерозагадувањето, имаме масовно иселување на тие млади умови и затоа луѓето што останаа во Битола некако нормално беше да го изразат својот револт. Како ќе го изразат својот револт, а да не звучат премногу одбивно за луѓето што не се занимаваат многу со политика, па со нешто многу поблиску. Значи, одбравме да правиме филмски проекции и под фасадата на филмски проекции да туркаме некои наши идеи, што мислиме, како ќе, зошто стигнавме тука и како можеме да правиме некој прогрес. Еве првата постава на контракадар со фотошопирани. Ете е нашата постава, првата постава на контракадар со фотошопирани новогодишни орнаменти. И сега, тука на сликата, да не ги именувам сите, но сме од различни структури. Има режисери, има социолози, има психолози, има луѓе што немаат завршено ништо, но, како што кажав, сите не води една идеја за подобро утре. Контракадар која се воспостави имаше повеќе цели. Првата цел беше поголема вклученост на граѓаните во демократските процеси преку креирање на јавен дебатен простор. Тој дебатен простор требаше да ја избриши линијата помеѓу активен и пасивен чинител. Знаете, Маркс кажа дека една од главните контрадикции на капитализмот е тоа што експлоатирачот мора да го образува експлоатираниот за да може тој да функционира. Да мора тој да функционира доволно само за да вади вишок профит за газдите. Толку треба да биде образован. Во тој систем, тој станува пасивен чинител. Во јавниот простор што ние го, создаваме, сакавме да се избриши таа линија
и да се постави на баш хоризонтална другарска линија на пренесување и анализирање на страдањето што го живееме секојдневно во Битола и во Македонија. Втората цел ни беше да се врати навиката на користење на јавните институции. Затоа што има една свест, посебно помеѓу младите, дека просторите каде што треба да сме, треба да се шик, треба да се кул, треба да света, треба да се хай-тек, ние баш одбравме од идеолошки причини цело време да ги користиме јавните институции. Јавните институции се јавни, јавните институции се на сите нас. И голем дел од гостите кои ќе дојдат на контракадар се в чудо не видуваат како тоа ви успева, вие со ваква поларизираност да уште проектирате филмови во јавните институции. Баш напротив, сите, ако го имат овој мајндсет да ги повторно да ги заробат, да ги користат јавните институции, ќе имаме многу поголем прогрес, затоа што јавните институции се градени од нашите мајки, татковци, баби, дедовци и треба повторно цело време да ги користиме нив. Третата цел е да добиеме за овие дискусии да добиеме една појасна цел за делови од општеството и да видиме како може да направиме интервенција со новото знаење. Знаење кое ќе ни користи и кое ќе има една аксиолошка димензија. Аксиолошка димензија значи знаењето кое ќе ни даде можност за нови судови и практикување на тие судови. Е сега, ова знаење треба да ги стави на тапет на тапет продуцирањето на хегемонските политики. Го зборувам хегемонските политики, тоа значи дека што е со тоа знаење што ние го произведуваме. И кога тоа го дискутираме, тоа знаење, дали тоа знаење е во рамките на постоечкиот систем, и дали тоа знаење, дали тоа тие дискусии што ги правиме нас, ни служат нас или се уште еден запчаник во системот. Уште една цел која е многу важна и нас ни е многу битна е создавање на поддршка помеѓу иницијативите во Битола. На контракадар, ќе спомнам неколку примери сега, на контракадар, посем дискусиите, се створија идеи за нешто потаму, за нешто што од кога се угаси светлото во салите, во Центар за култура во Битола, каде што ги правиме проекциите и дискусиите, таму тие не згасна, идеите не згасна, туку наредниот ден се преточија во нешто друго. Така, ќе спомнам неколку примери. Дискусијата на контракадар за методите против аерозагадувањето роди со протест заедно со организацијата за нас се работи. Исто уште една работа што можам да кажам е дека студентскиот пленум во Битола си ја зацврсти својата структура, посен дискусијата која имавме за законот за високо образование, за новиот закон што сакаше да го спроведи владата. Таму, луѓето кои се двумеа, кои се овие луѓе од студентски пленум Битола што организираат нешто, има можност да не видат, да се запознаеме и тие луѓе нови да се вклучат во организација на студентскиот пленум Битола. За потоа да исто да направиме единствената окупација која беше надворот Скопје. Покрај овие два примери што ги спомнав, посен дискусијата се родија идеи за нови кооперативи, флешмобови, протести и слично. Ете, ќе покажам сега еден флешмоб. Ова е флешмоб за во општината Битола против аерозагадувањето пред сите протести во Битола. И баш ова идеја беше по една статија што излезе во Весник и една дискусија што имавме на контракадар. Чувството на заедништво што го раѓа контракадар е навидум лесна цел и може да се ова да се екстраполира и на цело општество, затоа што во ваква поларизираност, која е последица на национални политики и глобални економски процеси, се повеќе ние се алиенираме, се повеќе не си веруваме во себе. Токму тоа и го зборува Бауман, социологот, полскиот социолог во својата последна книга Liquid Evil, во која што вика борбата сега е да се вратиме до вербата помеѓу еден, помеѓу друг,
а не е борбата како што се кажува ортодоксно марксистичко помеѓу класите, туку да си веруваме еден на друг затоа што тотално овој систем не алиенира, ниако тука има една пак марксистичка нишка во која што баш Маркс го таргетираше и тотално го точно го прецизираше дека она огромните класни разлики и забрефтаноста на капитализмот, неолиберализмот тотално ќе неотуги еден со друг. Во ваква поделеност, фрагментираност се отугиваме еден од друг, но отугеноста прави да заборавиме на најранливите, најексплотираните. Кога зборувам за најексплотираните, тука секоја се спомнуваат LGBTI групите, ромите, наркозависниците и некој ги спомнува инвалидите. Нас многу енергија ни дава, големо охрабрување ни дава, некој кој ќе имаме на таквата проекција, било да е ром, било да е бивши наркозависник, затвореник, затоа што сметаме дека тие луѓе многу малку поддршка имаат и од системот, а и од неформалните групи. Ќе ви покажам 2-3 примери во кои што ете тие луѓе му било мило и нас не било мило што ете взаемно некако си дадовме некоја почит и поддршка. Последниот човек може не се слуша добро, само ќе интерпретирам тоа што го кажа. Кажа дека толку години е инвалид во Битола и на никој не му текнало некој да го покани или да организира некој јавен настан за да ги праша како овие луѓе живеат во Битола. Токму е тоа ова и нашата цел. Нашата цел е да му дадеме глас на луѓето кои никој не ги есапи ни за живија, камоли за граѓан или да барат некој права. И токму поентата, токму постоењето си ја добива својата совршена форма, која ќе имаме ние вакви луѓе на проекција, која ќе кажа дека ете добро е што уште има луѓе во обшеството што ете му текнало на некој да му дај простори да си ги кажат своите маки, баш на најнародски кажано. Покрај се ова што го спомнав, сметам дека добар солиден успех на контракадар е константноста и долготрајност. Контракадар започна април 2013 година, значи постои 3 години и 5 месеци. Може би ова нема ништо да значи, но ако кажам дека секоја недела во 3 години и 5 месеци имаме проекција, дебата и гости, тоаш веќе добиват скроз друга димензија ова проекција, овај настан. Значи, сме превеле и сме направиле над 150 настани и филмови и сме викнали околу 100-110 гости на најразлични теми и баш некои 20 интернационални гости, што ете, ја стават Битола и на некоја интернационална мапа. Ова иницијатива може да биде референтна точка заради повеќе причини. Првата е заради тоа што најголем дел од времето ние функционираме партизански, ентузиастички, не ни се пресудни парите и најголем дел од времето не не финансира никој. Кој што има повеќе време, тој работи во тој период повеќе, некој помалку, па потоа тој се активира,
следно повеќе и така некако ги компензираме енергиите. Потоа ставивме до знаење дека идејата не станува досадна по некое време. Нашето функционирање автоматски го кажува тоа што го вадам, го продуцирам како теза. И третото е и уште да се задржам нова досадноста на иницијативите, зошто е тоа битно, затоа што голем дел од иницијативите се раѓаат, го имаат својот опус, го имаат својот максимум и потоа згаснуваат. Кај нас добро е што горе-долу имаме некоја идеолошка слична линија и имаме визија како да изгледа општеството утре и тоа некако не држи компактно. Баш и тоа го вика и Ален Бадиу во својата последно интервју во своето последно интервју на Verso Books, дека голем дел од левичарските иницијативи партии згаснуваат или стануваат цинични, песимистички, затоа што немаат визија што и како треба да изгледа утре општеството. Многу тешко е, според фреквенцијата на ова што го правиме, да се задржи ентузијазмот. Се разбира дека горе-долу имаме падови и висови, но ова иницијатива станува особено важна и од себична гледна точка и за нас. Затоа што во Битола, ако падна сите тие маски дека Битола е град на образование, Битола е град на културата, на клавирите, луѓето што останавме тука и што сакаме да направиме нешто, веќе го правиме контракадар само за да не останиме глупи, само за да имаме некоја интеракција, да се видиме помеѓу себе и да си ги размениме мислите. Настрана потоа се друго што правиме ете со маргиналните групи, со организирање на јавни простори, па и организирање потоа на флешмобови и протести. Значи, не го правиме од ова динајт, како што кажав, го правиме заедно, за да се охрабриме помеѓу себе, за да си дадеме солидарност и подршка на меѓу себе и за да створиме на крај стварно едно подобро утре. Фала ви многу. Фала ти, Георгије. Дали имаме прашања? I'm not going to ask you what kind of films do you screen, because their Cajodillo is a very good one. So, but how, through what process do you decide what film to screen? And so how open is this process? And how much is linked to, you know, a name to reach, you know, some kind of audience that you like or not? And then how do you communicate that, you know, to the audience or to the city? How does it work? Do you address it to everyone or you spot, you know, specific neighborhoods, specific groups of people, etc.? Yeah, it's a complex process. We 10 people who are in the organization, we make the program based on consensus. And that consensus depends of what we need in this month for the society. Let's say we have air pollution. So the situation dictates the movie that we're gonna screen on. And that's the most basic fundamental rule in our group. And the second question? Well, for the second question, we target wide audience. And what's the interesting thing? We are somehow radical in our ideas and what we are doing, because we are everywhere all the time in the first row of the protest. But the local TV station, local radio station, they like us. And most of the time, they show for free our commercials. We don't make the commercial, but they make, you know, like journalist pieces
pieces about what we are doing. They show our program, you know, our month program. So also when the guests are coming, because I said that all the international guests are coming to our cinema, the owners of the hotels, they recognize our idea, our enthusiasm, and they say, okay, you don't need to pay. I know you guys, I know that you are doing a good job. Just don't say that on TV that I am supporting you, but the guests can sleep in my hotel. Should I speak on English or Macedonian? It's okay, I don't know. English? Okay, I just wanted to add to what Giorgio said. We are very grateful as the Contra Cadre collective that the initiative is spreading. So from March this year, we have Contra Cadre Skopje. It's another collective. We are doing the same thing in Skopje. And we are much grateful that now Contra Cadre Ohrid, it will start from September probably. And that's another added value to this initiative. And I also want to add that the Contra Cadre is an independent initiative. It's on the back of our friends. So, yeah, we had a lot of help during this all these years since we have Contra Cadre. And I want to mention, because Biljana Tenuroska is here near me, for her help for doing Contra Cadre Skopje and now doing Contra Cadre Ohrid. I want to mention, and it's not just Biljana, there's a lot of people, maybe some present in the hall, and there are a lot of others who helped us to resist this initiative, to resist after all these years. Thank you, everyone. So. Hvala ti, Grge. Со ове говори го затвараме денешното издание на Engage конференцијата. Ви благодарам на сите вас кои бивте дел од Engage на АКТО. Би сакал да се заблагодарам на фестивалот АКТО, посебно на Филип, Ивана и Бљаца. И еден аплоз ако може. И на... Моф и радио Моф. Дички, тоа е за денеска. Се надавам се гледаме во 9 часот во Центар за култура на новата сцена, на представата Битката на Неретва, во режија на Борис Бакал. И толку од нас на конференцијава. Ви благодарам многу. Убава вечер.